Здраво, јас сум Ермет Климент од Сивил. Дојдовме тука во Континентал, се собравме. Ова е вториот дел на семинарот «Практикуваме мир», кој се одржува во Скопје. Предходно се одржува во Полска. Таму ги применивме лекциите од симулацијската игра. Сега се надополнивме со знаење за методологијата на работата во однос на семинарските учесници. Сите користеа и ствараа своја нова методологија и дури стигнахме и до развивање на нови алатки за време на семинарот. Секако дека ќе продолжиме со менаџирање на проекти, односно учење како да се ствара проект во контекст на мир и спроведување на мир во земји и во развиеток, исто како и во рурални среди. Практична намена за овој семинар би биле ситуациите во кои што ги состававме ние самите учесници и различниот пристап кој го имавме кон одредени ситуации. Значи, например, ако некој се најде во некоја ситуација која што е практикувана тука на мирот, а ги имаше многу ситуации, може да размисли како некој друг би се однесол на негово место и да го искористи знаењето што го добил тука во практичниот свет. Исто така и да го пренасочи тоа знаење, да го предаде на следните како тренер и слично.